Вчера вечер беше отворена уште една нова ДМ дрогерија во нашиот главен град, поточно во зградата Флет Ајрон на булеварот Борис Трајковски во населбата Кисела Вода. На отворањето потрошувачите имаа можност да уживаат во пазарувањето и да добијат попусти од 15 до 50% на скоро сите производи. А како и претходно, така и овој пат, општествената одговорност на ДМ како компанија не беше изоставена. На отворањето во периодот од 17 до 18 часот на една од касите во новата ДМ дрогерија, потрошувачите беа послужени од нашата најпозната водителка Лила Филиповска, а собраните средства од производите кои ги продаде Филиповска ќе бидат донирани во училиштето Златен Сремец од Скопје. Навистина ми беше многу драго на поканата на ДМ. Новата дрогерија отвораат овде во Кисела Вода, нели? И ми беше драго што ова е всушност од хуманитарни цели. Јас сум човек кој што е навистина секогаш дел од било каква хуманитарна акција. Јас сум еден сат овде на оваа каса со овие две колешки тука позади. Здраво, колешки, сега ќе дојдам. И сето оно што ќе го собереме во текот на овој час ќе биде за дечињата од Златен Сремец. Најпрво честитки за уште еден ДМ во нашиот град. Кој по ред е ова ДМ во Скопје? Ви благодарам на честитките. Пред се, ова е 16-та наша филијала во Македонија, 11-та во Скопје. Горди и среќни сме, седма година сме на македонскиот пазар. За секое наше отварање, прекрасни попусти за нашите потрошувачи, секогаш ги изненадуваме. Со отворање на овој објект, ДМ во Македонија е присутен со 16 продажни објекти, од кои 11 во Скопје, по еден продажен објект во Тетово, Велес, Куманово, Штип и Битола.